едни жени кои се борат како лавици. Има едни жени кои се борат со животната сага. Има едни жени кои сами се борат и од ништо нешто да створат. Денешниот говор морав да го започнам вака, бидејќи да бидеш самохрана мајка значи да бидеш лавица, разранета и изгазена од животот, но пак да стоиш лавовски. Јас нема да ве газам. Јас денес ќе ви ги дадам чевлите на самохраната мајка. Не грижете се, ефтини се, исто како и вашите души продадени. Ме интересира дали за вашите рани завојот е поскап или скалперот со кој храбро сечете, одите уште еден рез под лабоко. Да чекориш во патриархално општество, каде доминантната улога секогаш му припаѓа на мажот, е секојдневна борба на илјадници жени. Да се закрпи денот, месецот, годината. Ни става децениска самотна борба за корка леп. Овие жени уште неа дочекале правдата заглавена во лавиринтите на државата. Ако и воопшто можам да речам дека сме држава, циркус чи институции се глуви на лелекот на самохраните мајки кои живеат со 25 денари на ден. Сте слушнале ли за системска заштита на самохраните мајки или кај нас немаше доволно хартија да се испечат истата? Што прашувам и јас, кога не се ни спомнати во законот за работни односи, ги нема во евиденција, ни исполнуваат услови, а трети се класифицираат со таква име судбината. А македонецот, бидејќи се знае, ги дефинирал како роспи, денгуби, неимотни, инфериорни поради тоа што немаат маж до себе. Да, овие жени немаат со кого да ги споделат сметките и обврските. Сами се на Божи велик ден, роден дени, сами се борат со солзите на нивните деца, но и со сметките, банките и водоводните цевки. Нели ве допираат тие пусти и празни очи жртви на семејно психичко насилство, немаштија и мобинг на работно место? Поточно, знаете ли кои се првите прашиња кои ги добиваат на разговор за работа? Мажена ли си? Пиеш ли па гостави? Како плаќаш сметки? Сирота ти! Овие сироти од воздухот создаваат дом и низ оган играат танго за подобро утре на своите деца. Прават се за да не влезат во онаа категорија каде поради семејната ситуација ќе немаат можност да се едуцираат и да бидат рамноправни. Но господата секогаш ќе си каже, не мислела навреме. Што е со оние кои заминале од пекол и насилство? Што е со оние кои били избркани од дома, бидејќи веќе не делуваат привлечно? И со оние завиени во црно до крајот на животот? И? Тешки ли се овие чевли за носење, господа? Чекајте, што кога фрижидерот е празен и освен суф, леп и ајвар, нема ништо на трапезата? Кога немаат денар да ги облечат децата за приредба и кога всред зима треба да го напуштат станот под кирија. Надолу овие жени се третираат на поинаков начин. Ние едва го преземавме првиот чекор, ослободување од плаќање во градинка и дел од партиципација за студентите. И се разбира, минималната парична помош за која треба да се окезиш од шалтер на шалтер и секогаш да ти не достига потврда, да замрзнеш на -5 во пролетно палто додека децата те чекаат дома. А неодамна, токму овие жени во учебник за средно образование беа представени како послаб пол и неспособни да се грижат за децата. И знаете што? МОН ја одобрило содржината. Ми се чини дека за самохраните мајки оваа држава не дава простор. Не ја допираат ни исповедите на самохраните мајки од битолскиот регион, ни солзите на Макфире која синот го израсна во градски бидејќи мораше да работи. Во следните учебници со уште поголеми букви напишете дека не само што се посла пол, туку и бараат сожалување. Иако овие чевли на 13 февруари годинава
за чекорија на првиот протестен марш за самохраните мајки, барајки правда и права, а не сожалување. Знаете, едни вакви чевли не стигнаа навреме на оваа ораторска вечер и на овој мој говор за нив. Знаете ли зошто? Бидејќи работат од утро до мрак, за да имам сто пати поубав живот. Барем се чист. Барем се чисти, ако вашите души се плитки и празни. Има едни жени кои се доказ дека кога сакаш и мораш, тогаш можеш. Благодарам.